Почитувани граѓани, го исполнивме ветувањето дека пратеничката група на СДСМ и коалицијата ќе бидат отворени за граѓаните и за јавност. Денеска поднесовме барање за одржување на јавна расправа за состојбите во образованието, за квалитетот што не се обезбедува со тестови, за укинување на екстерното тестирање. Барањето за јавна расправа е доставено од Трајко Велјановски и председателот на Собраниската комисија за образование, наука и спорт. За СДСМ и коалицијата, добри реформи не се реформи кои ги пишуваат политичари за затворени врати, туку решенија што мора да се договорат заедно со наставниците, учениците, студентите, родителите и бизнис заедницата. Почнавме такви разговори и веќе предложивме повеќе закони, меѓу кои што и овој, за укинување на екстерното тестирање. Но и собранието мора да ги отвори своите врати и да ги праша најзасегнатите. Затоа е ова барање за јавна дебата за проблемите во образованието и можните решенија. Ова е единствениот начин да го спречиме интелектуалното осакатување на учениците. Ги повикуваме сите наставници, ученици, родители и стручни лица да се вклучат во јавната дебата во наредниот период, а власти и мнозинството истата да ја прифатат. Владеачкото мнозинство без никаква јавна дебата го усвои катастрофалното екстерно тестирање. Студенти, средношколци, наставници, масовно ни сите градови излегува на улиците да кажат едно големо не. А како одговори власта? Со непримерни навреди на Груевски кон учениците и студентите во Република Македонија. За нас, мислењето на граѓаните е од исклучителна важност. Најавуваме дека за сите идни закони кои што се од поширок јавен интерес, задолжително ќе ги земеме во предвид нивните мислења и сугестии. Благодарам. Да, барањето е доставено од Трајко Велјановски до председателот на комисијата матична која што е надлежна за да ја свика. Со оглед на јавно изнесение стана на премиерот и околу тестирањето и околу дури беше упатено предупредување до вас да не ги злоупотребувате децата во дневно политички цели, како очекувате да финишира не само јавната дебата, туку и ефектите од таа јавна дебата да се прекажат во изменение? Бидејќи се работи за образование, нешто што е столб на општеството, ние сметаме и сме убедени дека токму отсутството на јавна дебата во изминатиот период, посебно во период кога се носеше измената со која што се донесе екстерното тестирање, отсутството на јавна дебата во тој период токму придонесе за вакви проблеми и судир помеѓу учениците и наставниците од една страна и власти и министерството од друга страна. Околу тоа гледаме единствено излез преку поширока јавна дебата за овие решенија и токму затоа и најавивме дека поднесуваме барање за јавна дебата и дополнително за сите закони кои што во иднина како пратеничка група ќе ги поднесеме се од поширок јавен интерес, задолжително ќе бараме да има поширока јавна дебата за да се извадат добри решенија и квалитетни. Онаму каде што имаме председател на комисија, каде што опозицијата има председател на матичната комисија, задолжително ќе организираме јавни дебати и секаде каде што е поширок јавен интерес, ќе бараме и од председателот на ресорната комисија, на матичната комисија, од која и да е партија да свикува.